Четврто место и квалификација доби шаховскиот клуб „7 ноември“ Гевгелија во баражните игри за Првата шаховска лига. Турнирите за Втората машка сениорска лига во шах, на која учествуваа и девет члена на шаховскиот клуб „7 ноември“ Гевгелија, се одржаа во Хотел Дрим Струга, во организација на Шаховската федерација на Македонија. Втора лига за прв пат учествуваме и ние оваа година, знаејќи дека лани се формираме, година и пол сме како нов клуб и веќе оваа година прво играме квалификација во Скопје, каде што освоиме четврто место. И после добиваме шанса да играеме Втора лига во Хотел Дрим во Струга. Таму се одиграа пет дена, беме, осум екипи учествуваа, каде што освоиме и таму четврто место, знаејќи го фактот дека трето и четврто место ќе играат бараж за пополнување на Првата лига. Иначе, ние отидохме таму со девет играчи. А градоначалникот на општина Гевгелија Сара Мандов го изрази своето задоволство што од основањето на клубот по негова иницијатива, како влюбеник во шаховската игра, успеале да постигнат високи резултати. Претседателот на шаховскиот клуб „7 ноември“ Пепи Танчев вели дека во нивниот шаховски клуб членуваат и сѐ поголем број млади ентузијасти кои имаат интерес за шах.